na ribolovat po Makedonija, bi rekle. Zoran Trajkovski, dolgi godini se gledame na ribolovnike partije. Кои се дечиња се во вашиот тим до 15? Да. Како што кажавте, учествуваме на државното првенство за дечиња у 15, значи под 15 години. Професионално нашиот клуб има 3 дечиња. Ќе ги напоменам, тоа се значи Филип Петров, Ники Лазов и Петар Оцелов. Доаѓаме овдека со цел да имаме поголема дружба со дечињата, се гледаме секоја година и ни убаво. Пред се нормално и рибата, али и после тоа дружбата ни е многу добра. Секако, како што напоменав, Беле се расадник на риболовци. И буквално пример како треба градот да функционира во име на некој спорт. Може би и по други спортови е познато, сега ние сме тука за риболовниот спорт. Колку години сте во овој спорт? Па, од мали, спортски не, но од мали нози сум покрив Војковците на Варда. Значи, така сум започнал со ним. Родителите мои не се рибари, да почнеме малку така, од позади. У спортскиот риболов сум од кога почнаа моите дечиња, значи од 2007 година, кога наполнија по 7 години, и двете, едното 7, едното 8, и двете ги воведов, некако им стави вода в ушите да им влезе, за да можат да дојдат и они да видат колку убав риболов, од како ја што сум го осетил. И уште една тема заедничка за живење. За живење, така. Значи, било кој спорт да е, како што кажавте сега, и во Велес, дали рибарлото било кој, да се земат дечињата да се одводат од улицата, значи да не видат на улица, затоа што на улицата демнат секакви неубави работи, да не почнеме од дрога, коцки и така натаму. И малку да се отрекнат и од техниката. Да, нон-стоп се, значи по на телефони, по компјутери. Воа е една голема релаксација, значи тука да го донесеш и самото место овдека доиран, убава вода, убаво се, ваздухот убав и вие самите знаете тука сте. Пред се викам риболовот, нели да се видиме едно друго, а и над се дружбата, љубовта кон природата. Не да го заборавиш детето меѓу ѕидините на градовите, таму кај што нема ни ваздух, нема ништо, сите го знаеме тоа. Да. И да напоменам уште нешто, значи Верет, како што рековте, е расадник на рибари, во Велес единствено има 4 клуба риболовни кои што успешно работат. И тоа е за поздравување и ги повикувам и сите други градови на пример да го следат примерот на Велес, без разлика колку сме успешни или не. Еден град во Македонија што има најмалку 4-5 клуба, тоа е Струмица. И тие како вас се многу добро сплотени во себе. Тоа е добро за поздравување во секој случај. Не знам дали сите 5 екипи му учествуваат. Не е битно, но е за поздравување во секој случај. И повик до сите друштва, односно во сите градови кои што има друштва, да се формираат уште поголем број на друштва. И да ги анимираат младите. Да ги анимираат. И напоменувам, риболовен клуб кој што нема пионери, да направи школа за пионери, не може да оди понатаму. Значи мора постепено да има расадник, како што рековте, на рибарчиња мали, како вие сега што ги водиме, па да оди до пионери у 20, па да одиме на после на сениори. Единствено само така може да успее тоа. Така. Благодарам за интервјуто и до гледање до некоја наредна спортска или рекреативна риболовна прилика на прекрасните езера и реки во Македонија. Бистро, до наредното видување. Бистро и на вас.